Добар ден на сите. Ви благодарам што дојдовте на денешната пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ. Оваа пресконференција ќе биде посветена на фијаското и дебаклот на власта, а со недостатокот на пасоши, возачки дозволи, лични карти, лични документи и регистарски таблици. Владата на СДСМ и Зоран Заев му приреди фијаско и дебакл на народот и на граѓаните со недостатокот на лични карти, возачки дозволи, регистрации за возилата, како и за пасоши. Станува збор за отчајна мерка за полнење на буџетот, затоа што буџетот е празен, затоа што граѓаните се опљачкани и се зголемуваат давачките. Неколку примери. Цената за редовна процедура за издавање на пасош е 1600 денари. Владата, СДСМ и Зоран Заев ги принудуваат граѓаните на итна процедура која што чини три пати повеќе, 4800 денари. Иста е работата и со возачките дозволи. Редовната процедура, која што сега не е достапна, е 280 денари. Итната процедура е 840 денари. Три пати повеќе се земаат пари од граѓаните. Значи, ова фијаско кое што го приредува власта, нема само последица за стресови на граѓаните, да не може да си ги завршат работите, да не може нормално да се движат, да патуваат, туку има за последица и нивно масовно пљачкање и осиромашување. Уште еднаш, ова е фијаско, катастрофа и дебакл на власта. Власта не е во можност да ги сервисира основните потреби на граѓаните, а тоа е издавање на пасоши, издавање на лични карти, издавање на возачки дозволи и издавање на регистарски таблички за возилата. Владата на ВМРО-ДПМНЕ ќе ги скуси овие процедури, владата на ВМРО-ДПМНЕ ќе биде одговорна и владата на ВМРО-ДПМНЕ ќе им приреди ефикасни процедури за издавање на личните документи на граѓаните на Македонија. Повелете дали има прашања? Доколку нема, на сите ви благодарам за присуството на денешната пресконференција. Благодарам уште еднаш.